Почитувана колешке, обвинителството да работеше по допрен глас, ќе имаа премногу работа. Но најверојатно не работат. Прашањето е зошто? Тоа е една работа. Факт е дека вие потпишавте колективен договор за време на распишани избори. И тоа е дамка која што вие треба да си ја оправдате. Една работа. Друга работа, без сертификати назначување на функционери во армијата, тоа е она што накратко вака набрзо можам да ви спомнам. Или пак враќање од мисија на војници испратени, ама тоа е партиско работење, нели ветувавте департизација. И сега, кога веќе ми зборувавте за одбрана, постојат и други министерства, меѓу кои и образование. Почитувана колешке, зошто дозволивте на потпишан колективен договор за високо образование 2024 да не обезбедите средства за професорите? Тоа е вашето неодговорно работење. Ветувавте на секаде, ама знаевте дека ќе губите, заради тоа така хаос правевте. А за криминалот немам време.